Продолжуваме со реконструкција на основното училиште Војдан Чернодримски. Летоска завршивме скоро половина од ова училиште со реконструкција на училниците. Сега завршуваме и со ходниците и со училниците, што значи дека сите училници се наново глетувани, сите училници наново се бојадисани и тоа со боја која што е антиалергиска. Ова училиште е реконструирано 2012 година, сега ова го правиме после отприлика десетина години повторно. Ова е прво училиште направено на територија на општина Карпош и ние во 2012 година овде вложивме некаде околу 400.000 евра. Сега вложуваме во двата случаи, и летоска и сега, негде нешто помалце од 8 милиона денари, но очигледно, бидејќи е старо училиштето, ќе треба уште да вложуваме да го решиме подот, да се излакира паркетот, што значи дека имаме сигурно уште најмалку 150 до 200.000 евра инвестиција во училиште за да го доведеме во една нормална состојба.